Уште од 1. јуни, кога започна мојот мандат како министр за земјоделство, шумарство и водостопанство, сум запознат главенски со проблемот на повредарија и сметам дека како бил игнориран десетина години наназад и покрај долговите кои што постојано секоја година и проблемите со кои што се чуваат лозарите од страна на повредарија, повторно повредарија секоја година бил упишуван во регистар. Ова е прва година во која што повредарија не е запишен во регистарот на откупувачи во Министерството, поради долгот кој што го имат од предходната година. Како што кажав, главински сум запознан со целиот проблем и одржав над 10 состаноци заедно со менеджментот и собствениците кои што доаѓа во Република Македонија на наша покана, се со цел да им се пренесе пораката дека долгот кон лозарите до еден денар треба да биде исплат. На почетокот долгот беше над 3,5 милиони евра. Денеска мислам дека околу нешто повеќе од 1 милион, значи постојано во текот на нашите разговори се исплаќа лозарите и таа наша комуникација продолжува и денес и во следните неколку денови, се со цел да лозарите бидат целосно исплатени. Тоа е првата работа на која што бевме постојано фокусирани и ние дури како држава на состаноците и како влада предложивме соодветни решенија за исплатата на субвенциите кои што немаа право повредарија да ги добијат поради тоа што беа избришани од самиот регистар во рамки на Министерството. Министерството понуди конкретен предлог за тоа како да се помогне се со цел лозарите да ги добијат парите, да биде исплатен целиот износ од страна на повредарија, а ние да возможиме да повредарија ги добија субвенциите кои што им биле ветени од 2 денари и 3 денари за Смедеревката и за Вранецот. И ние доставивме конкретен предлог кој што беше прифатен од нивна страна, затоа ќе правиме притисок за целосна и брза исплата на секој лозар во овој период, односно во овие неколку дена. За истите проблеми, односно за целиот овој случај, ќе биде информирана и владата, но ние сме целосно фокусирани кон решавање на прашањето и на вистина потрошиме доста време во тој дел. И трета работа, зашто сум информиран веќе денеска, направена записник во повредарија од страна на Државниот земјоделски инспекторат, каде што се констатирани залихи од секаков вид, кои што значат дека се основа за тоа дека со функционирањето, односно со продажбата, дека ќе треба да бидат исплатени лозарите. Јас подпишав низа на решенија со кои што се одобрува продажбата на вино, ама со истите средства да бидат исплатени лозарите, како што е согласно закон. Направен е записникот од страна на Државниот земјоделски инспекторат, кој што во изминатите 7 дена беше по повредарија, така да ние сме целосно фокусирани од секаков аспект да лозарите си ги добијат средствата и да овој проблем се реши на долг рок.